Добро вечер до сите кои што во моментов сте на фреквенцијата на телевизија Алфа. Време е за уште едно издание на емисијата Фактор, среќа поддржана од Државна лотарија. Денеска повторно ќе зборуваме за факторот среќа и неговото влијание во животот, а разговорот го правиме со единствената Илина Арсова. Првата жена од Македонија што успеа да се искачи на највисокиот врв од светот Монт Еверест и првата што успеа да ги искачи Seven Summits, односно сите 7 највисоки врвови на 7-те континенти. Таа е и ликовен уметник, екологист, поборник за здрав начин на живот и чиста природа. Чест и задоволство ќе ми е што денес ја имам како гостинка во Фактор среќа. Илина, здраво и добре ни дојде. Добре најдов, Ирина, секогаш ми е задоволство да бидам твоја гостинка. Ти благодарам на поканата денеска на убави теми, како и секогаш. Навистина на убави теми, затоа што факторот среќа е фактор што ни е неопходен, потребен на сите нас, без разлика со што се занимаваме и без разлика како го живееме нашиот живот. Ти си една исклучително храбра, цврста и истрајна девојка и си го докажала тоа пред се со твоите алпинистички подвизи и тие макотрпни искачувања, но од друга страна сигурна сум дека си со сензибилна и нежна природа како едно женско суштество. Што за тебе значи факторот среќа и како ти ја дефинираш среќата? Некаде помеѓу тие две страни, твојата силна страна и твојата нежна, едноставна женска природа. Прекрасно прашање и мислам дека тоа е нешто што еволуира како што самите растеме на сите полиња и умствено и физички секако. Тој фактор на среќа или сите фактори кои ја дефинираат таа среќа за нас се менува. Ако, например, некогаш ми било доволно да се искачам на еден планински врв и тоа ми било нештото што ме прави најсрекна на светот, доаѓам до еден момент каде не сакам само да искачам таа планина, но сакам и други да поведам со мене или да ги научам и другите да се искачат на таа планина, само затоа што мене таа планина, например, ме научила на многу работи и ми подарила среќа, ме научила како таа среќа да си ја наоѓам и кога не сум нели на планина и сакам тоа чувство доколку можам и во мери во кои што можам да го доближам и на другите околу мене, бидејќи мислам дека како велат нели среќата не се троши, напротив се зголемува како ја шириме наоколу. Така е, да, така е навистина. Како и љубовта. Како и љубовта, таа се зголемува и се реплицира колку повеќе ја шириме. Јас верувам во тоа и да, мислам дека имаме повеќе приказни на таа тема. Но повели, да не те прекинам. Дали се твоите најсрекни моменти во животот, токму тие моменти кога стоиш на врвот на една планина, за каде што си поминала километри и часови макотрпно искачување? Дали се тоа тие најсрекни моменти? Па, навистина тоа се едни исклучителни моменти, но сега за да ги дефинираме подобро тие моменти, ние треба малку подлабоко да навлеземе, да видиме кои се сите тие позитивни емоции кои сочинуваат таа среќа за да се биде на врвот на една планина. Си поминал 2 месеци, например, како што е во случај на искачување на Монт Еверест. 2 месеци одиш нагоре, се качуваш, се симнуваш, пак се качуваш, носиш терет, си легнуваш во ладна, замрзната вреќа, со денови јадеш некоја иста храна, имаш ограничени услови на хигиена и некои основни работи кои секојдневниот човек токму тие му представуваат некоја среќа, но ти сега одиш чекор понатаму, излегуваш надвор од комфорт зоната и ја поместуваш всушност комфорт зоната и достигнуваш до еден момент каде на врвот чувствуваш дека си успеал во една цел, особено ако тоа е животна цел. Во мојот случај тоа беше и национален предизвик, да испишам историја. Значи, среќата ја дефинираат како да се чувствуваш добро во моментот,
но да имаш значење во животот е кога служиш на нешто повеќе од себе си. И значи тоа стоење на врвот на планината, кога може да стане една порака до, например, јас како активист сакам да пренесам порака за да ги заштитиме тие планини, да ја заштитиме таа природа, бидејќи таа ни дава живот, но исто така сакам да потенцирам и порака на рамноправност и еднаквост и инклузија, да ги охрабрам оние помалку храбри, дека и тие можат. Не мора да се искачат на Монте Еверест, но тие можат да се искачат на својот Монте Еверест, на сопствената планина која тие си ја зацртале. Тоа се значи повеќе емоции на задоволство и значи тоа го формира тој фактор среќа кој го имаме на врвот на планината. И сега кога ќе стигнеш уште повисоко, дека таа твоја среќа ти можеш да ја споделиш со другите, па некој кој ќе ти каже дека ти со тоа нешто што го правиш, што и да е, си инспирирал, си поттикнал, си мотивирал, нема поголема награда. Значи самата награда доаѓа кога ние ќе се искачиме на врвот. Значи тоа е причински последователна работа. Го освојуваш врвот или како што некои љубат да кажуваат да го освоиш врвот, јас не мислам така. Иако така се изрази, тоа е веќе значи добиваш како се вика immediate reward. Значи веднаш добиваш награда духовно, ментално, физички, бидејќи си ја достигнал целта. Истото се случува и во сликарството. Седнуваш пред бело платно, после 2 сати сликање, ти веќе имаш некаков производ пред тебе. Тоа е некаква слика. Дали тебе ти се допаѓа таа слика или не ти се допаѓа слика, таа слика па нешто ќе поправиш, ти веќе имаш нешто што си го створил со твоите раце и затоа ти следува таа награда. Таа те прави исполнето. И сега за мене уште повисокиот степен кој се уште го откривам е степенот кога ќе дојдеш до момент да не треба веќе никому ништо да докажуваш. Кога си ти исполнет и реализиран и задоволен од тоа што си го постигнал, што и да е тоа. Значи, за мене било да се искачам на Монте Еверест, за некој друг е да направи фамилија, за некој друг е нешто сосема друго, да направи најубавата манџа на светот. Небитно, но кога ти веќе доаѓаш до момент да си задоволен од тоа што го правиш, да се прифаќаш себе си како што си, и не чувствуваш потреба да се докажуваш и да се споредуваш со другите, веќе тогаш си спремен да одиш над тоа ниво и да служиш на некој повеќе од себе си. На нешто повисоко од себе си. На општеството, на заедниците на кои си им потребен, на природата која нема глас. И така натаму. Убаво кажа, секој има свој Монте Еверест. И прекрасно би било кога секој ќе се искачи на својот Монте Еверест и ќе почувствува таа среќа, тоа задоволство, таа награда што доаѓа секако после труд, посветеност, дисциплина и работење да се остварат нашите соништа и да ја дофатиме нашата среќа. Или на искачувањето на највисоките планини бара една исклучителна психофизичка подготвеност, бара една безкомпромисна посветеност на мисијата на остварување на сите тие планинарски подвизи, но колку во остварувањето на истите е потребен и факторот среќа, како надворешен фактор. Затоа што планината никогаш знае да биде гостопримлива, никогаш знае да биде многу сурова. Ти повеќе од кој да е си ги осетила сите тие страни на планината на своја коша. И реално и сум имала среќа, еве татко ми на пример што вика, нели посакуваме секому прво здравје, после среќа и така натаму, а татко ми вика не, прво среќа, пошто вика на Титаник здрави беа сите, ама среќа нема. Да, некој преживеа, некој не. Среќа, ете го факторот среќа колку е важен. Беа, така што јас можам да кажам дека сум преблагодарна на планините, на оние околу мене кои ме поддржале во сите тие мисии, наврати, нагоре надоле, па патувања и така натаму. И да, најмногу планината која сум ја видела во секакви изданија, но сепак на крајот сум имала среќа со неа и со времето. Обично таму, ако не е добро времето, тоа е еден од клучните фактори, тогаш не тргнуваш ти во невреме и да се
молиш да имаш среќа, па да се расчисти на времето за ти да се качиш жив и здрав. Тогаш остануваш во шатор, воопшто не тргнуваш, како што знаеш и самата, бидејќи си планинарка, и сега можеби ги немаш тие искуство од повисоките планини како Хималаите или Денали на Аљаска, каде за час може да се смени времето. Но во секој случај тогаш не оставаме ние на тоа ајде, валјда ќе имам среќа, па ќе ми се отвори времето, не ризикуваме до тој степен, туку прво нека се отвори времето, после тоа ќе си тргнеме, па сепак ќе си посакуваш да имаш среќа по патот, во смисол да те послужи времето, да те послужи здравјето, да те послужи целиот тренинг што дотогаш си инвестирал во себе си, во тимот и така натаму. Тимот, исто така, да имаш среќа да ти се погоди добар тим, замисли ти додиш на Монтеверест со луѓе со кои немате добар вајб. Мислам, 2 месеци си како на реално шоу. Тоа ти станува фамилија во тој период. И замисли тоа да се луѓе со кои едноставно не ти оди муабетот или во секоја криза ќе треба уште дополнителни стресови. Во тој смисол, значи, да, навистина сум благодарна бидејќи сум имала среќа. И сега некогаш и сами ја креираме таа среќа. Ги имаме црвените знамиња пред нас, ама ние сепак одлучуваме во оган да се втурнеме и после се чудиме, немаме среќа. Имаш ли некој предмет што ти носи среќа, што го носиш со себе на сите ти искачувања, освен таа задолжителна опрема која што е неопходна? Имаш ли некоја таква мајлија, можеби? Например, кога одев на Монтеверест, знам дека тогаш бев обседната и со сито тоа, и со спиритуалноста, и со врската со планините, и дали ќе успеам, нели, дополнителен на некој начин предизвик беше тоа што не сакав да ја разочарам, нели, нашата нација, па случајно да не успеам. И тогаш се сеќавам дека мојот шатор на базниот камп беше како храм на сите религии. Значи имав непалски знаменца кои во Непал на нив има испишано молитви, се закачуваат на планините за да може ветерот да ги однесе тие молитви таму каде што треба. Значи имав знаменца непалски, имав Ганеш, Шива, мали фигуретки кои ми ги давал за да ги однесам до врвот. Имав крст кој ми го дадоа сестрите од Билорски, имав македонско знаме и секакви други символи, буквално да се знае дека тоа е моето место, тоа е мојот камп, тоа е мојот шатор и дека сите тие символи подсвесно можеби дека ми донесат среќа. Од тогаш навака некако гледам материјалното да го отфрлам како битен фактор дека може нешто да ти смени. Еве денеска, например, пред да дојдам тука и мајка ми да ме подучи како да се подготвам, ми кажа нешто дека ако одиш во нешто во кое не си комотна, ќе ти се одрази на самочувствието и на тоа како ќе настапиш. Но јас си велам, мамо, одамна го имам надминато тоа чувство, до толку што сега како и да се облечам, викам и у пижами да отидам јас кај Ирина, ќе се чувствувам комотно, за тоа што знам дека ќе зборуваме на убави теми и јас нема да измислувам сега топла вода, нели, тоа се искуства кои сум ги доживеала, кои мислам дека се значајни, кои сум ги прочитала, кои сакам да ги споделам и да си поразговараме. И да, малце се избегав од темата, ама во главно не знам дали ти одговорив на прашањето. Да, па одговори баш за сите тие символи што си ги носела, знаменце, крст кои што ите. Тоа сакав да кажам да завршам, дека отогаш навака гледам да го исфрлам тоа материјалното но сепак некако камчиња. Сакам многу камчиња. Секој камче некако му давам некое значење, зависи или пак мислам дека ја носи енергијата од местото, например од Охрид си собирам камчиња, а и кристали, полудраги камени кои велат дека одговараат на твојата енергија и така натака, и знам по джебови да имам ставено и без да знам дека на усите ташнички или во десно има по некое камче некаде и тие си ги носам со мене
некогаш, но без да знам некогаш. Интересно, како да имаш потреба да ја носиш природата, парче од природата секаде со тебе, или во домот, или некаде надвор, каде што одиш и каде што буквално така, да. Илина, сега прашањето, дали некогаш си играла игри на среќа? Дали некогаш си уплаќала лото, си гребала гребки, имаш ли некој позитивно искуство? Не, немам. Немам позитивно искуство, барем неколку што се сеќавам. Мислам дека немам добиено нешто на наградна игра. Се сеќавам како мали Марче, дај побрзај, ме застана на плоштад, јас улетана со точакот, ајде го паркиравме тука, точакот на бандера го врзавме на плоштад, ајде ќе учествувам во дај побрзај и усвоив патување. Тоа беше многу одамна и ете тоа нека биде некое мое учество во наградна игра, инаку мислам дека не. Се сеќавам дека сега пак супер бинго ќе спомнам, ама тоа мислам дека си ти израснавме и баба ми гледаше, она купуваше нешто и тоа ни беше повеќе како социјален момент. Не беше таа играта на среќа дали ќе добиеш или не. Никогаш не очекувавме нешто да добиеме, но повеќе беше како моментот дека ние сега ќе се собираме и ќе следиме нешто заедно и како приказната преска што ми ја раскажа, дека сега како една социјална активност може тоа да послужи, например, без преголеми очекувања, па после тоа да се разочаруваш, бидејќи очекувањата после тоа водат кон разочарувања. Така да не сум била нешто посебно среќна во тој смисол. Па не е ни важно. Важно си имала доволно среќа да ги освоиш, односно да ги искачиш сите светски врвови, а ние сега еве ќе ја тестираме твојата среќа во игрите на среќа. Имам урбан стил гребки од државна лотарија и ќе те замолам да си избереш една гребка и да ја изгребеш тука на лице место за да видиме дали можеби овој пат ќе имаш среќа и ќе добиеш некоја од добивките парични или еден електричен мотор. Добро, ајде. Треба да изгребеш 3 полиња со ист износ за да биде гребката добивна, воспротивно е недобитна. Ајде да видиме сега што Урбан 2, 100 денари. Тоа Урбан 2 е ознака за еден од тие електрични скутери. Да, 500 денари. Колку се јаве, 1000 ли е? Добро што не ми даде со ног да ги гребам. Урбан 2. Види, сега можеш... Ајде да видиме. Урбан 1. Блиску беше ова. Уште ово 10.000 денари. 50 денари. Последното. Последното Спремни поле. сме. 50 денари. Ништо, Иринка, значи ни 50 денари за мене. Ништо, овој пат може би повеќе среќа во некоја од грипките кои што ќе ти ги подарам на крајот на емисијата. Продуцентот ме почасти кафе, така да му благодарам, ете како да сум добила. Повеќе среќа на другите учесници. Јас им ја отстапувам. Или на претходно ги спомна твоите родители, со семејството си многу блиска и многу врзана и верувам дека се трудам. Огромна потпора да ти бидат во овој твој начин на живење, кога многу често мораш да отсуствуваш од дома и да ги оставиш во една неизвестност каде си, не можеш да им се јавиш, не можеш да стапат во контакт со тебе и тоа е веројатно една посебна планина и тежина за нив, но во исто време нивната верба во тебе е твојот ветер во грб. Апсолутно. И се случувало, например, да ме носат на аеродром, јас да заминувам на некоја експедиција. Тие се свесни дека постои можност, например, да не си дојдам дома и се сеќавам мајка ми ќе стави темни наочари за да не ја видиме дека и солзата очите и така натаму. Никогаш тоа не ми го кажале као не оди или да ме обесхрабрат, напротив, секогаш ми биле ветер во грб на вистина. И, например, сега во Америка имав, тоа беше голема транзиција и големо емотивно патување за мене, да се пронаоѓа в себе си со секој нов здив. И во еден момент кога бев многу осамена,
се чувствував пренатрупано со обврски, во исто време burnout, прегорен од работа. Социјалните врски тука се сведуваа само на телефон со моите најблиски пријатели, родители и така натаму. И пак татко ми, кога сакаше да ме посоветува, ми вика: "Пајте замислете дека си во планина сама." Јас дури еднашка не сум се отварала за толку длабоки емотивни состојби и никогаш порано навистина не сум се почувствувала осамена. Јас сум била сама во планина, но не значи тоа дека сум се чувствувала осамено. А сега во Америка се случуваше да си меѓу други луѓе, меѓу народ, но едноставно бидејќи не припаѓаш таму, немаш никакво чувство на припадност, се чувствуваш осамен и татко ми вика: "Па замисли си дека си сама во планина." А не исто. Но ми годеше тој совет. Навистина пробував да си замислам дека ги правам тие студии, го учам тоа што сакам да го научам, за тоа што сум дошла да го научам. Благодарна сум на сето тоа. Знам дека ќе помине и знам дека после тоа ќе имам избор. Ќе имам избор да се вратам. И сега тоа е моментот. Што ќе одбере. Многу луѓе би одбрале да останат во Америка, каде што ќе добијат добра кариера, добра позиција, добра плата, но по цена да си далеко од најблиските, да ги гледаш можеби еднаш во годината и така натаму, или да си дојдеш некаде поблиску, например, или дома. Како што направи ти? По цена да си малку неизвесен во однос на позиција, работа, примање и така натаму, но да ги имаш сите тие социјални моменти кои за мене се многу значајни во животот и едноставно тоа се гледа по физичкиот изглед, по сонот. Значи јас во Америка не можев да се препознам себе си. Мислам дека бојата на кожата ми се смени, косата почна да ми паѓа и такви работи. За прв пат во живот ми се случуваше да треба да зимам нешто за спиење. Никогаш претходно тоа. И се вратив во Македонија, мене ми се врати мирот. Значи, мирот е исто така, спокојот е дел од среќата. Социјалните моменти може да бидат дел од среќата. Немаше по-безценето искуство од една мала авантура која со мајка ми си ја направивме минатата недела и нејзина желба и моја желба била од секогаш да го видиме манастирот Острог. Си отидовме на роуд трип, се прошетавме по манастири, посетивме драги пријатели и така натаму се вративме. Тоа се безценети моменти. Тоа се срекните моменти што го прават животот убав и посебен. Цел овој начин на живот што го имаш во овие изминати години потсетува на еден номадски начин на живот, зашто исто е потребна една посебна психичка сила. Па да, ама нели викаат да требало луѓето да седат во едно место, ќе имале корења на место нозе. Јас тие нозе навистина да ги користам и имам потреба да менувам, но и имам потреба да осознавам. Тоа е многу убаво и секому му го препорачувам, значи учење, нови работи. Колку повеќе знаеш, толку повеќе сакаш да научиш. И тоа е среќата исто така. Тоа е исто така некое ново достигнување. Нешто сум научила, нешто. Денеска сум подобра верзија од себе си вчера, например. Тоа е нешто што може да го ставам во паралела на споредувањето, претходно го спомнав. Една од главните причини поради кои во Америка не се чувствував добро, беше тој наметнат, најчесто себе наметнат стрес и некако наметнато споредување и надпревар со другите, во кои не можеме да бидеме во надпревар, затоа што немаме исти услови во трката. Ако ти правиш еден вид на истражување, спрам поинаков вид на истражување, некој е роден во Америка, друг не е роден во Америка, значи не може јазикот да биде на исто ниво и така натаму. Ако ние постојано се споредуваме на една категорија и еден критериум со некој друг кој во тоа е најдобар, секогаш ќе бидеме разочарани. Но ова претходното е споредување со себе си. Ако јас сум денеска подобра од она што сум била јас минатата година, тоа е огромна награда и огромен повод за да ти бидеш среќен.
и да одиш понатаму. Значи тоа е исто така еден начин. Затоа велам, човек треба точно да ги разпознае емоциите, кои сега скоро, точно денеска гледав еден подкаст со Брене Браун, позната професорка психолог во Америка која работи на тема емоции, негативни емоции, позитивни емоции и така натаму, и изнаоѓаат дека човекот во глобала од сите можни 87 типови на емоции кои таа ги идентификува со име, луѓето најчесто препознаваат само 3. Сега денеска сум среќен, не сум среќен, односно сум тажен и сум pissed off, викаат они, ајде да речеме нервозен. Луд, бесен, да. Но има многу повеќе од тоа. Ако ти знаеш точно која емоција, ако се тоа позитивни емоции, тогаш ќе најдеш начин што ги поттикнува таа емоција и ќе можеш тоа да го реплицираш. И така ти да си ја направиш среќата да ти биде достапна, можеби секојдневно, со помали работи кои ги надразнуваат сетилата. За мене тоа може биде еден зрак сонце, една пеперутка и така натаму. Исто така во однос на негативните емоции, зборуваше Брене Браун за колку слични емоции има кои ние ги мешаме. Например, си отишла ти сега, си се сликала на одмор во Грција и се слушаме и ти викам, леле Ирена, блазисици, значи многу сум ти љубоморна што ти си била во Грција и јас сакам да одам, одамна не сум била, но јас не сум всушност љубоморна, него јас ти завидувам во некоја мала мера, бидејќи ги прави разликите точно, дистинктивно ги кажува разликите. Љубомората е страв дека ќе изгубам нешто што е мое, кој ќе отиде кај некој друг. Таа блага форма на завист е као сакам нешто што го немам, а ти го имаш. Па тоа е еден вид повторно споредување, нели? Споредувам, некој го има ова, јас во моментов го немам. Да, и тоа се нијанси, и тоа се се уште окей као нијанси, пошто тоаш, кој ќе ти каже пријателката, дори најдобра пријателка, таа не значи дека стварно сега тебе ти е смртно љубоморна, него ете малку некоја емоција на завист, пошто го нема тоа што ти во моментот го имаш. Но кај нас малце е тажно што таа завист оди во друг степен, кој е драстичен степен на негативна емоција, каде не само што не сакам јас ти тоа да го имаш што јас, не само што јас сакам да го имам тоа што го немам, а ти сега го имаш, туку исто посакувам и ти да го немаш, она што би рекле ние на козата комшијата. Тоа е веќе она длабока негативна емоција. Ако ти точно ја знаеш која емоција, тогаш можеш и да ја третираш. Тоа беше поентата на истражувањето. Факт е дека физичката активност може многу да придонесе за луѓето да се чувствуваат среќно и да се изборат со тие негативни емоции и тие несакани чувства кои што заради X фактори нели ни се појавуваат во одредени денови од животот или во одредени фази. Јасно е дека планината и сликарството тебе ти се терапијата и ти ја дава таа среќа и тоа убаво чувство. И сега, бидејќи се врати од докторските студии во Америка, колку повторно отвараш простор за сликарството, за твојата втора голема љубов, или може би да кажам прва, зашто практично така и започна да... Јас мислам прва, да, секогаш сликарството, планините секогаш се некако го делат првото место, пошто не одат едно без друго. Но да, јас убавата работа е и она што ме мотивираше да одам напред, да не се откажам од докторските студии, затоа што навистина тоа беше буквално како еден нов Монте Еверест и мислам дека потешко од тоа, бидејќи подолго трае. Но успеа, you did it. Да, но една од причините беше бидејќи можев да ја вклучам и уметноста во моето истражување. Значи, првата работа е да најдеме нешто за кое сме пасионирани да работиме. Многу е битно да го сакаш тоа што го работиш. Еден куп луѓе во не знам се статистички да не лупам бројки, ама сигурно една добра трецина од населението работат работи кои не ги исполнуваат и не се среќни и тоа некако им дава насока на целиот живот. Многу е битно кога го сакаш тоа што го работиш, јас го сакав тоа што го работам, се уште го сакам и уште подобро беше што можев да ја вклучам уметноста, значи уметноста беше голем дел и
допрва почнувам сега на таа тема да истражувам повеќе за тоа што докажано е од гранките на психологија потекнува таа art-based research се вика, истражување се користи уметноста како метод на истражување, бидејќи испитаниците со кои дали правиме квалитативно или квантитативно истражување, не секогаш со зборови ќе кажат се што имаат да кажат, но низ цртеж, на пример, може да се изразат многу подлабоко. Сега мене е интересно што ви сега како се спојуваат сите коцки и затоа сум многу срекна, затоа што јас учев психологија на цртеж. Јас дипломирав педагогија и уметност. И ние меѓу другото и учевме психологија на цртеж и психологија на детски цртеж. И тоа некако предзнаење сега многу ми се најде корисно и во новите студии како да го имплементирам. Спремаш ли нова изложба? Да, спремам. Всушност, таму сликав цело време. Не како циклус на одредена тема, него буквално белешки, ликовни белешки. Тоа е еден вид на водење дневник. Буквално секојдневието, дали емоциите, имав една цела фаза на автопортрети. Брзи, кратки акварелчиња или цртани автопортрети. Секој еден е одраз на емоција. И затоа кажувам како уметноста може да се користи и јас ја користев во мојата дисертација. Додека истражував за мојата дисертација во Боливија на Андите со автохтоните популации жени кои живеат на Андите, јас забележував белешки преку слики и акварели. Од една сликичка сега на која има зацртано жена, која што облечени се тие во нивните традиционални сукни, со повеќе слоеви, прекрасно изгледаат и одат нагоре во планина. И толку има на скицата. Значи, женава како оди во планина, малце дел од пейсажот, некои бои од акварелот. Од таа една слика, јас имам целосни, значи имам цел спектар на податоци. Какво било тогаш времето, каде одиме, кој све е во групата, која е таа жена, што правиме муабет со таа жена, како сум облечена, дори знам, јас, иако јас не сум на сликата. Толку живи емоции и спомени дава визуелната уметност и затоа и може да се користи како метод. Ќе можеме ли до крајот на годината да ги видиме тие дела или ќе остана за новата 2026? Па, ајде да видиме. Мислам, јас некако повеќе се спремав за во новата година да направам самостојна изложба, а за групна изложба ќе можете на Содружството на ликовни уметници. И во моментов мислам дека во тек е една изложба во КИЦ, каде што неодамна имавме отварање на мал формат и миниатура. Сега не знам која ќе оди емисијата, да не ги зезнеме гледачите, но ќе ве известам, значи следна на репертоарот ни е годишната изложба со Друштвото на ликовни уметници и самостојната изложба можеби би ја направила рано на пролет, за да убаво ја осмислам и ги подготвам делата. Оние што ќе сакаат, ќе дојдат до информација, активна си доста на социјалните мрежи, па сигурно сум дека и таму навреме ќе ги информираш сите што сакаат да дојдат и да ги видат твоите најнови дела. Јас пред крајот морам да поставам уште едно прашање што никако ми се наметнува логично. После искачен Монт Еверест и после искачени сите 7 највисоки врвови на сите 7 континенти, што останува уште како мотив во тие алпинистички подвиси за тебе, Илина? Конкретно кога успеа да оствариш се, седумте врвови ги имаат искачено колку 60, можеби максимум 70 жени од целиот свет. Па да, ама сега има 14 врвови, па има снежен леопард, па има пострмни алпинистички врвови. Предизвици има, може би ќе биде, не знам, некој пливачки предизвик. Јас наоѓам убавина во се. Мислам дека љубопитноста е таа која исто некогаш ми била проблем или може би дури и сум се срамела од таа, бидејќи општеството стално ти вика премногу си авантуристична, премногу брзаш, премногу ова, премногу. И сега некако можам да кажам дека се гордеам што сум ја зачувала таа детска љубопитност, да навлегувам во работите и да се влюбувам во работите што ги правам. И сега, например, го сакам Охридското езеро, сакам многу да пливам, но сакам и да качувам и така натаму. Така што предизвици има. Може до крајот на животот би сакала уште една 8.000 арка да качам барем. Некои од тие пострмните врвови кои секогаш ме инспирирале. И може, не знам,
Охридски маратон, да речеме, ама за тоа ми треба добар тренер. Немам дисциплина да тренирам редовно. Јас ти посакувам да ти се остварат сите неостварени желби и соништа, оние нели што не си стигнал во претходнава фаза твоја живот да ги оствариш, но секако ќе има време, не ти недостига елан, енергија, посветеност и желба. Во знак на благодарност што одвои време да бидеш наша гостинка, ова е од Државна лотарија, пакет со гребки, па ти посакувам многу среќа и при гребењето и ако освоиш некоја добивка, посебно ќе се радувам. Да ви се пофалиме, фала ти. Ирина, еве едно мало поклонче и за тебе тогаш, што е една картичка од мојот циклус на планини. Кој врв е ова? Кој е планиниче? Ова е инспирирано од Аљаска, од Денали, но е сепак малку по-фиктивен врв, но инспирацијата е од Аљаска, бидејќи јас таму се искачував на Денали, но и сите околни врвови беа како магични и навистина една мокина, една многу потентна природа која долго време ја ранеше мојата творечка инспирација. И позади пишува, драга Ирина, ти посакувам уште многу фактори на среќа на сите полиња со љубов Илина. Ти благодарам за прекрасната посвета и за овој подарок кој што ќе го краси мојот дом и беше исклучителна чест и задоволство. Знаеш колку те сакам, колку го респектирам тоа што го правиш и навистина си мотив и прекрасен пример за сите жени. Ти благодарам, Ирина, и поздрав на сите гледачи. Нека целат кон своите врвови. И кон својата среќа. Ете, со оваа порака го заокружуваме и ова денешно издание на Фактор Среќа. Се гледаме повторно следната сабота на истото место и во истото време. Имајте добра ноќ.